Почитувани, добар ден. Владата, предводена од СДСМ, продолжува со инвестиција во човечкиот капитал. Продолжува да го вреднува трудот и напорите на здравствените работници. 7600 вработени во здравствените установи, кои со месеци им помагаат и работат со заболените од коронавирусот, ќе добијат еднократна награда во висина од 30.000 денари. Во време кога целото општество се соочува со последици од коронавирусот, здравствените работници се тие кои деноноќно се на прва линија во борбата против невидливиот непријател. Нивната посветеност, нивната макотрпна работа е за пофалба, но и конкретна финансиска поддршка во овие сериозни времиња. Но не застануваме тука. Продолжуваме да инвестираме во човечкиот потенцијал во здравството. Согласно програмата, платите на здравствените работници ќе продолжат да растат до 10 одсто секоја година или вкупно 40 одсто до крајот на мандатот. Оваа криза со ковид-19 покажа колку е важно да имаме мотивиран здравствен кадар, колку се важни инвестициите во јавното здравство, но колку е и важна и грижата за здравствените работници. Почитувани, инвестициите во здравствениот сектор, инвестициите во човечкиот потенцијал се клучни за унапредување на квалитетот на здравствените услуги на сите граѓани. Како одговорна партија продолжуваме да инвестираме во јавното здравство. Грижата за сите продолжува. Ви благодарам.